Еве ти апче, напи се, за 20 минути шеќерот ќе ти паѓа. Здравјето е малце фркната работа, затоа што не е прочиташ некоја работа и демек ја читаш информацијата што препорачува и демек го правиш тоа и го решаваш проблемот. Или не го решаваш. Таква е природата на проблемот да најчесто овие хроничниве болести, колку што долго време си требало да правиш нешто што не треба, ти треба тебе декади да имаш на таков лајфстайл за да стигнеш до тоа. И после ти, кога ќе воведеш некој нови лајфстайл промени, нема да го решиш проблемот за две-три недели, демек ќе почнам да јадам здраво, ќе повежбам онака и за три недели ќе го решам. Ќе ти треба месеци, можеби година, две со тој нов лајфстайл за да ги осетиш придобивките. И многу луѓе се откажуваат. И сега он кај ќе има као волја тоа година дена да иде по тој нов. А убаво му било 30 години да јаде палачинки, донаци, чоколада и што ти ја знам што све не. А сега една година не може да се откаже од сето тоа и да малце да пази на исхраната. А докторов ќе дое, абе, еве ти апче, напи се.